Почитувани пријатели, останува отворено прашањето: дали на 5 јуни ќе му дадете повторно право на потпис на Никола Груевски годишно да потпишува 2,5 милијарди ваши пари? Или пак ќе гласате за луѓе домаќини, кои што ќе водат сметка каде ги трошат парите, ќе водат сметка да има повеќе пари кај народот? Тоа е нашиот концепт, тоа е нашата разлика. Парите кај народот и кај стопанството, а помалку во владата. 9 години Груевски е на власт. Тој сѐ уште на своите митинзи не зборува за вашите проблеми. Тој не зборува за своите програми. На своите митинзи говори за мене, говори за нас, говори за нашата програма. Сака да не навлече да влеземе во тој филм. Сакам денеска да ви порачам дека тоа нема да им успее. Овдека стојам пред вас не заради Груевски и не заради ДПМНЕ. Стојам пред вас заради нашите проблеми, заради нашата држава и заради тоа што знаеме како тие проблеми да ги решиме. Јас на овие избори лично не се борам за никаква власт. Ни законодавна, ни извршна. Јас на овие избори не се борам за никаква државна функција. Ама ви се колнам дека желбата, волјата, мотивот за победа ми се поголеми од било кога досега. Затоа што не сакам и не можам да гледам како некој ни ја растура државата. Затоа што не сакам и не можам да гледам како некој ни го понижува и потценува народот. Затоа што живеам за денот кога ќе го видам македонското знаме да се вее пред седиштето на НАТО и Европската Унија. Затоа што и јас, како и вие, имам деца. Многу ми е битно, многу ми значи да живеат во нормална држава, да си се гордеат со државата, да си ја сакаат државата, тука да студираат, тука да се вработат, тука да живеат. Кога ќе отидат негде во странство, кога ќе ги праша некој, со гордост да кажат: „Јас сум од Македонија“, и секој наш човек да се гордее дека е од Македонија. Тоа е голема работа, тоа е поскапа, поважна работа од секоја државна функција. И затоа сум спремен до крај, со сите сили, со сите можности, со нокти сум спремен да гребам. На 5 јуни мора да победиме. Мора да победиме.